Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Локалниот клуб на Социјалдемократската младина на Македонија од Струмица, во соработка со Општинскиот одбор на Црвениот крст, денеска организира крводарителска акција. Големиот христијански празник Велигден е поводот уште еднаш, како многу пати досега, младите социјалдемократи да ја потврдат својата солидарност и хуманост. Потврда за тоа и големиот интерес што младите го покажаа за денешнава крводарителска акција. Во овие бурни времиња, на изместени и изгубени човечки вредности, да не ја забораваме една од најголемите, да помагаме на другите кога им е потребна помош и кога нивниот живот зависи од нас. Да бидеме луѓе во вистинска смисла на зборот и секојдневно да го потврдуваме тоа. Крводарителските акции се една од многуте можности со која можеме да ја потврдиме нашата хуманост и затоа, што почесто и несебично да ја подаваме нашата рака за да спасиме нечиј живот. Ја користам оваа прилика од името на локалниот клуб на Социјалдемократската младина на Македонија од Струмица, на младите, но и на сите граѓани на општина Струмица, да им го честитам големиот христијански празник Велигден и да им посакам многу здравје, среќа и спокој во нивните семејства. Да не ја заборавиме и вербата во подобра иднина на сите нас заедно. Колку таа е посилна, толку сме поблиску до исполнувањето на желбата за подобро утре, во кое слободата, демократијата и почитувањето на човековите права ќе бидат темелите врз кои ќе ја градиме нашата држава. Ви благодарам.